свите. Јас сум Дарко Арсовски и во наредните десетина минути ќе се дружиме разгледувајќи го програмот Premiere Pro. Premiere Pro е апликација на Adobe која што е развиена за уредување и работа со видеоклипови. Adobe Premiere Pro е комерцијална, не бесплатна програма. На прв поглед ова да гледаме само сиви прозорци кои воопшто ништо не ни значат. Но и не е се така сиво, бидејќи ако одиме во Edit Preferences Appearance, можеме да ја појачаме светлината на програмот. Оставиме по дефолт, значи започнуваме најпровин со внесување на видеата во програмот. За внесување на видеата одиме во File, Import, да се отвора нов прозорец, селектираме видеата, но што се случува? Пак црн екран и видеата не ни се покажуваат, иако ги гледаме во левиот прозорец. Одиме, ги селектираме и ги влечеме кон таймлайнот со left click. Гледаме три дела, односно тоа ни се трите видеа. Доколку го движиме покажувачот со левиот клик, ќе можеме да се движиме низ видеата. Видеата може да ги распоредуваме, да ги носиме низ лентите каде што ќе сакаме. Односно можеме да ги смениме редоследот како нам што ни одговара. И еве ги истите видеа со различен редослед. За поголема прецизност при работата со видеата, можеме да ги зголемиме, односно да ги зумираме со влечењето на лентата. Овде имаме два дела, но всушност тоа е едно исто, односно еден дел не е за видеото, а другиот дел не е за музиката. Доколку сакаме, можеме да избришеме музиката. Доколку сакаме да го скратиме видеото или да извадиме непотребни делови, тоа можеме да го направиме со покажувачот, местејќи го на посакуваното место кај што сакаме да го исечеме делот. Кликаме Ctrl-K, добиваме две делчиња кои се селектирани. Селектираниот дел стискаме Delete, но не остава празно место. Тоа ништо не ни значи. Го селектираме повторно и стискаме Shift-Delete, дејата ги не започнат од почеток. Доколку сакам овде видеото да ми заврши, избирам алатката на македонски жилет, ја носам на сакуваното место, лев клик и видеото е исечено. Селектираме стрелката, го селектираме делот што сакаме да го избришеме, Shift Delete и еве го посакуваниот резултат. Доколку видеото ги ставиме едно над друго, секогаш ќе биде покажувано видеото кое е над. Доколку сакаме одреден дел да убрзаме, го селектираме со десен клик, одиме во Speed, еве овде да речеме ќе ставиме 400 и сега забележуваме како движењето на видеото е за 4 пати поврзо. И како не би имале многу нагли скокови од едно видео во друго, можеме да вметнеме транзиции. Одиме во Effect, Video Transition, имаме голем избор на транзиции. Транзициите може да ги вметнеме со левиот клик и ја влечеме и ја носиме помеѓу двете видеа. И еве го резултатот. Уште еднаш. Можеме да ја селектираме транзицијата, Delete ја бришеме, избираме друга. Истиот процес. Влечеме, носиме на средината, пуштаме. Го бришеме делот со музика. Доколку го селектираме видеото и одиме во панелот Effect Control, забележуваме дека тука имаме многу опции, како позиција, големина, ротација и многу други опции. Еве да пробаме да ја смениме позицијата на видеото. Левиот дел не е за лево и десно на видеото, додека десниот дел не е за нагоре, надоле. Со Scale може да го зголемиме, односно да зумираме или да одзумираме видеото онака како што нам ни одговара. Доколку не сакаме некоја опција да биде прифатена за целото видео, тогаш ќе треба да поставиме keyframe. Еве во случајот да ја анимираме ротацијата. Одиме и го кликаме часовникот пред ротација. Тоа ни овозможува keyframe на посакуваната позиција каде што сакаме да започне анимацијата. Го носиме покажувачот кај што сакаме да заврши и ја менуваме ротацијата. Забележуваме дека нема ротација се до поставениот keyframe. Исто така, доколку сакаме да избришеме некоја предходна извршена акција, да одиме во Edit, Undo. Keyframe-овите ги бришеме со повторно кликање на часовникот.